Како одминуваат деновите, така граѓаните се повеќе се прилагодуваат на условите кои ги наметнува коронавирусот и практикуваат секојдневие на намалени активности во секој поглед. Движењата се ограничени само на необходност, а намалува притисокот и во маркетите и другите трговски дуќани. Граѓаните ги почитуваат превентивните мерки на банките, поштата и другите институции за ред и намален обем на работа. Во централното градско подрачје фреквенцијата на пешаци и возила е значително намалена, при што се добива впечаток дека се движат само тие што навистина имаат неодложна потреба. Него те пазиме колку сме способни, колку знаеме, колку умееме. Така терам. Не може за кратко, не е обичен грип па да пройде и толку сезона. А овај вирус е како војно време. Обавезно. Ја те тука сум додел, иначе се седам дома на терасата. Те малку да се размерам, иначе но дома седам, не излавам никаде не водам. Само искочам нешто што на мирници што треба купам и право дом. Да ви кажам најискрено, ја не се боем. Меѓу тоа превентива што зборот. Убаво е човек да поштува, ама не само јас. Сите подеднакво да го поштуваме тоа што се изјави. Иначе, ако поедеме по маркетите, маркетите на две од Цабајло одевме у житото и доле во камп, гужва се створе. Ние не почитуваме. Јас сакам да влезам народ надвор и се буткат. Кој е прв да влезе, знаеш, тоа малко е. Отидовме брашно да ви скарам, да ви кажам најискрено, сакавме брашно да си земеме и шекер. Вака, ако се почитуваат овие правила што ги кажуваат докторите и надлежните што се, не би требало за Македонија зборам, не би не закочени, општо за Македонија зборам, нема да трае долго. По мое, не знам, не сум експерт, меѓу тоа нека се зголеме температурата малку, постепено ќе изгине он. Само едни оти, он е у Хрватска. Како таму? Вика татко, затворени са сите маркети. Како и кај вас, ние и кажуваме што е затворено, како е затворено. Вика и кај нас е исто, вика не работни денови ги има. Не доваѓам, не очекувајте, ќе се слушаме, ќе се гледаме. Ше нема што да зборе, тоа е чума. На 21. Најмалку 4 месеца. Инаку, по тротуарите се уште не може да се сретнат минувачи со маски на лице, што е потврда за пословичниот инает кога е во прашање минувањето на навиките. Маски не носат ниту вработените во другата трговска мрежа со оправдување дека се уште не е евидентиран ниту еден случај заразен од COVID-19. И дека тоа е далеко од нас, што секако не држи. Денеска само тука и таму може да се сретне по некој возач или таксист со заштитна маска како управува возило и превезува патници. И возачите на автобусите возат главно по стариот принцип. Сена се граѓаните живеат во атмосфера на исчекување и постојано следење на вестите. Дали има или не нови случаи и како се одбива ситуацијата во државата?